Два наставника и два ученика летово во месец јули ја претставија општината и нејзините природни богатства и култура во Романија на меѓународна конференција. Тие беа единствени претставници од Македонија меѓу 80-те земји, што претставува вистински успех како за општина Кочани, така и за вработените од ово основно училиште. Во периодот од 9 до 12 јули во Романија, нашето училиште, заедно со двајца наши претставници, наставниците ментори Анита Стојанова и Бранка Тасевска, и двајца ученици Благој Ананиев и Петар Левков, зедоа учество на меѓународната конференција, екоконференција која се одржа во Букурешт. На оваа конференција учество зедоа 85 земји од целиот свет со 100 претставници, а нашето основно училиште беше единствениот учесник и претставник од цела Македонија. За оваа цел, претходно нашите наставници спроведоа истражување во Осоговскиот регион. Истражувањето беше за три растенија и три животни карактеристични за Осоговскиот регион. Преку ваквото истражување, нашите наставници со учениците заеднички изготвија брошура, која истата беше презентирана на меѓународната екоконференција во Букурешт. Ваквото истражување, поточно нашата брошура, стана дел од книга во која влегоа сите истражувања презентирани на меѓународната конференција во Букурешт со наслов „Природата и културата“. Од училиштето најавија дека оваа учебна година ќе се работи и на друг проект во кој ги вклучи општината. Новина во оваа учебна 2015-2016 година е тоа што општината Кочани, заедно со нашиот градоначалник Ратко Димитровски, не поканија, поточно не удостоија како партнери во проектот „Растеме со природни ресурси“ преку програмата Еразмус Плюс, кој проект е одобрен од страна на Македонската национална агенција. Голема благодарност до општината и до нашиот градоначалник, секако дека со нашите престојни активности ќе ги оправдаме нивните очекувања. Се планира на 28 септември за потребите на овој проект да се одржи иницијален состанок, чија цел ќе биде воспоставување на организациската структура, формирање на заеднички тим, како и потпишување на правни договори со партнерите на овој проект. Од нашето училиште веќе имаме формирано два тима од одделенски и предметни наставници, како и координатори кои заеднички ќе учествуваат во сите престојни активности. Вакви проекти ќе продолжат да се реализираат и во иднина, се со цел да се претстави нашата општина во најдобро светло и да се презентираат природните богатства и културата во Кочани.